Дали се согласувате да бидете лабораториски глувци на кои ќе се извршуваат експерименти? И покрај долгото одрекување, владите ширум светот конечно признаа дека chemtrails е само активност за модификација на временските услови, но всушност тоа е еден од механизмите за отсекување на вашата генетска линија. Конечно, и самата влада на Соединетите Американски држави потврди во пишен документ дека chemtrails не е само измислена теорија. Да биде уште полошо, се започна во не толку далечната 1960 година, кога Монсанто, агрохемиска и земјоделска биотехнолошка корпорација ја поддржа тајната лабораторија на Moat Ip Geoengineering да развие chemtrails технологија, така наречена круна во накитот од програми со кои располагаат, како би ја заштителе планетата Земја од глобалното затоплување преку контрола на временските услови. Звучи толку хуманитарно, нели? Голем број од луѓето ја откриваат вистината за chemtrails првенствено преку интернет пребарувачи, читајќи артикли поврзани со оваа тема, а потоа излегуваат надвор гледајќи кон небото како би можеле со сопствени очи да видат и да се уверат во она што го прочитале, забележувајќи отсечни бели линии кои остануваат на хоризонт, претворајќи го на крај небото во мрачна магла. Chemtrails е како научна фантастика претворена во реалност. И јас, како и поголемата маса на луѓе, бев скептик и смятав дека се работи за обични кондензацијски траги на небото, но после деталното истражување сфатив дека тука се крие нешто многу подлабоко. Во ова видео ќе ви одговориме на прашањето што е тоа chemtrails. Ќе ги споделиме ефектите од chemtrails во вашата средина, храна, вода, како и нивната конекција со најозлогласената болест – ракот. Оваа информација е со цел да ја зголемиме вашата свест за отровите во нашата средина, но и да ве охрабриме да се трудите да ги елиминирате истите во секоја ситуација во која сте во можност. Што се chemtrails? Chemtrails се геоинженерски аеросоли, супстанции кои под притисок може да бидат ослободени како газ во воздухот, натоварени со токсични хемикалии, вклучувајќи, но не ограничувајќи се на бариум, стронциум 90, алуминиум, кадиум, цинк и разни вируси и шаф. Шафот наликува на снег, но всушност се мудар влакна, налик на стаклена волна, обложени со алуминиум, дехидрирани крвни клетки, пластика и хартија. Доктор Майкл Кестел, полимер хемичар, после долгогодишните истражувања во оваа област, открил дека микроскопските полимери се составени од генетски модификувани габични форми, мутирани со вируси, кои сега се дел од воздухот кој секојдневно го дишеме. Chemtrails се дел од програма за воздушно прскање, која што всушност е тајна владина програма или серија од програми. Труењето со chemtrails се чини дека е поврзано со моргелонсова болест, ужасна состојба предизвикана од тешки метали, синтетичка ДНК, ГМО вируси, како и други токсини кои може да се најдат во chemtrails труењето. Chemtrails нема никаква врска со процесот на согорување на моторот. Тие често се модел на мрежа од бели траги на небото, формирани од страна на авиони, кои подоцна бавно се дисперзираат, односно заземаат изглед на почеток тесни, но подоцна се пошироки линии на чадливи облаци, кои доколку се во доволен број го замаглуваат небото, притоа давајќи изглед на валкани бели облаци. Во прилог ви прикажуваме само едно од многуте видеа кои може да се најдат на интернет пребарувачите, каде што може да се запримети дека воопшто не се работи за процес на согорување на моторот, туку буквално прскање на воздухот, бидејќи доколку се работи за нормално согорување, сите знаеме како изгледа и каде се наоѓаат моторите на еден авион и колку траги би оставили истите. И покрај сите овие податоци и докази, многу од луѓето остануваат скептични. Дали сте и вие меѓу нив? Погледнете и проценете сами. Исто така, во април 2017 година беше одржан протест против chemtrails од страна на пилоти во Болоња, кој по некоја случајност воопшто не најде на голем интерес од страна на медиумите, барем не толку за да биде ударна вест.
За разлика од нормалните траги од авиони кои брзо се распаѓаат, за chemtrails, поточно лажните облаци, понекогаш е потребно часови за да се прочистат, при тоа претворејќи пајакова мрежа од облаци во вид на млечна магла која го покрива целото небо, бидејќи истите се формираат од минутно рефлектирачки метални честички, на крајот стигнуваат до земјата. Како chemtrails влијаат на нашата храна и вода? Тајното полнење на небото со милиарди мегатони на алуминиум, стронтиум 90, бариум и шаф, без наше знаење или согласност како би можеле да се рефлектираат смртоносни сончеви зраци преку сите горе наведени отровни супстанци е абсурдно, земајќи го во предвид убедувањето дека во најмала рака се работи за обични траги од авиони или облаци за превентива од глобалното затоплување. Во секој случај, она што оди нагоре мора да се врати долу на земјата, а при тоа ние сме бомбардирани на дневно ниво со честички преполни со химикали и радијација, одамна креирани од страна на Монсанто за буквално збришување на џунглите и зеленилото во време на Виетнамската војна. Бидејќи алуминиумот има афинитет, односно симпатии кон водата, сите форми на живот ги привлекуваат овие оксиди. Ова предизвикува загадување на органските овошја, зеленчуци како и добиток, доколку се изложени на отворено, бидејќи растенијата лесно ги абсорбираат алуминиумските соли од почвата со своите васкуларни системи. Само да појасниме, преработената храна е полна со алуминиумски соли, додека алуминиум сулфат се додава во водата. Очигледно живееме во алуминиумско доба, бидејќи истиот се наоѓа насекаде околу нас, а е толку многу штетен по здравјето на секое живо суштество, изјавува доктор Кристофер Ексли, професор по биоинженерска хемија на Универзитетот Кил во Велика Британија. Според Дейн Винингтон, експерт за соларна енергија, реалноста е следна. Овој токсичен штит од облаци, создаден со аеросолизирање на атмосферата, ги намалува врнежите, ја заробува топлината и ја зголемува влажноста на воздухот. Ова води до развивање на огромен број штетници и вируси, мувла, габи и болести. Франсис Мангел, биолошка зедница за биодиверзитет во САД и специјалист за вода во Калифорнија, изјави дека нивото на алуминиум, бариум и стронциум во снегот на планината е во значително зголемени количини, при тоа загадувајќи ја водата за пиење, реките и почвата во околните области. Во 2008 година, примероците околу притоките на калифорниското езеро Шаста и притоката Пит Ривер Арм биле тестирани во државна сертифицирана лабораторија по неколку недели летање и chemtrail. Резултатите од примероците на водата покажаа 4610 делови на милиони алуминиум. Ова е за 4610 пати повеќе од максималното дозволено ниво на загадување. Со нивото на алуминиумска токсичност надвор од дозволените граници, chemtrails ги става нашите животни системи во ризик на непоправлива штета. Која е поврзаноста на chemtrails и ракот? Како што претходно споменавме, алуминиумот натоварен со шаф паѓајќи од небото влегува во белите дробови, предизвикувајќи болести на горниот респираторен систем, рак на белите дробови, рак на дојка и е отворен премин кон ранливите делови на телото, вклучувајќи ги артериските ѕидови, каде се акумулира, односно абсорбира во вид на хронично заболување. Покрај тоа, токсичноста на алуминиумот генерира голем број на невролошки нарушувања, како и рак на мозокот, додека радиум и цинк-кадиум сулфидот синергистички предизвикуваат рак на коските. Новата студија, објавена во Journal of Inorganic Biochemistry, покажува дека изложеноста на алуминиум може да ги зголеми миграторните и инвазивните особини на клетките на рак на дојка, додека статијата од 2012 година во Journal of Applied Toxicology покажува дека алуминиумот промовира раст кај епителните клетки на дојките. Производството на алуминиум е класифицирано како канцерогено за луѓето од страна на Меѓународната агенција за истражување на ракот. Кога ќе ги здружиме студиите што претходно ги наведовме со други неодамнешни студии, ќе дојдеме до заклучок дека алуминиумот се врзува за клеточните естерогенски рецептори и може да предизвика пролиферација во хормонално чувствителните ткива. Па од тука разбираме зошто еден истражувачки тим измислува нов термин металоестроген за да опише сосема нова класа на метални ендокрини нарушувања, вклучувајќи алуминиум, кадиум и бариум. Вознемирувачки, сите овие металоестрогени се пронајдени во chemtrails. Згора на тоа, овие металоестрогени, хемиски токсини како и биоинженерските коктели предизвикуваат повеќекратни проблеми со гастроинтестиналниот и имунолошкиот систем, односно првата линија на одбрана против болестите, со што се уништува здравјето на луѓето и когнитивните способности. Ова се бурни времиња и се чини дека глобалната влада кова нешто неверојатно злобно за популацијата генерално. Чиста класика, создаваат проблем, измислуваат решение за тој проблем и на крај се појавуваат како херои со Монсанто.
отпорни генетско модифицирани ГМО семиња и ГМО дрвја отпорни на алуминиум. Постои голема загрижувачка можност дека земјата наскоро ќе стане неспособна за производство на органска храна и извори на чиста вода поради неограниченото прскање без наша согласност. Се чини дека контролата на популацијата добива целосно ново значење. Доколку ви се допадна овој видеоклип, кликнете лайк и subscribe.